Граѓаните на општина Кочани и пошироко се потешко се одлучуваат да заплуваат во немирните брачни води или да создадат семејство, а од друга страна се полесно се решаваат за развод. Првенствено поради невработености и немање финансии за започнување на семеен живот, но и поради стравот од семените врски и саможилоста која надојде со транзицијата и капитализмот. Затоа не е случајно што од година во година се намалува бројот на склучени бракови, а се зголемуваат разводите. Бројот на ергени и моми, например, во населбата Оризари е повеќе годишен проблем. Точно е, точно. А младите некјат не се многу работе, а сега е времето прилично тешко за живење и полесно е да не се женат, да не се мажат. Не, од секојаш не е било. За нашето време не беше така. Ние гледаваме да се оформиме фамилија, да си направиме кукички, да излегне нешто од нас, а денешницата не. Тешка работа. Шо да потикнеме? Ма нешто нејкат. Нејкат. Имаме 4 албанки во селото доведено. А сигурно има 300-400 ергени не жени имаме. И тоа се над 30 години нагоре. Може и повечко да има. Според најновите податоци на Државниот завод за статистика, во првиот квартал од годинава се склучиле 2760 бракови или за 12% повеќе во споредба со истиот период лани. А разводите се зголемиле за над 20% и изнесуваат 664. Бројката не е за занемарување, ако за 12-15 година се разведени 507 бракови. Најмногу разводи во првиот квартал од годинава имало во најбројните општини. Во Скопје 173, во Битола 55, во Гостивар 39, во Прилеп 33 и така натаму. Според статистичките податоци, најголем број бракови во државата биле склучени во 1987 година, 16.799, а најмногу развод имало во 2004 година 1.645. Некојаш бракот бил светост и разводот бил срамен, но денеска е тоа сосема нормална појава. Секој се стреми кон индивидуалност, се врти кон себе и се потешко се приспособува кон други. Се тежне кон модерен западен живот, потоа градење на кариера, на создавање разни материјални добра, иако реалноста е дека најголем процент од девојките, момчињата, жените или мажите, поради нагласената сиромаштија се меѓусебно зависни. Оттука и разликите во бројот на разводи во големите градови и малите населени места. Впрочем, успешни и економски независни млади жени во Скопје свесно и планирано живеат сами и создаваат кариера. Во Кочани тоа е тројно потешко, а во Оризари или Невичани и да не зборуваме.